тогаш беше бурек и јогурт 50 денари, сега е 120. Просечна плата 40.000 денари, прашувачка кошничка 1000 евра. Гледайте, јас сум економист и можам да зборувам за економија. Некој може да зборува за балет ако е балетан, а бурек економија во современата економска наука не постои. И ќе ви кажам друга според. Во времето на владата, кога советник во владата беше председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мисковски, а минималната плата беше 8.000 денари и беа потребни 4,5 минимални плати за една потрошувачка кошничка. Сега се потребни 2 минимални плати за една потрошувачка кошничка. Или ако во бурек сакате да пресметате, во тоа време со една минимална плата може да се купат 170 четвртини бурек, денес може да се купат 270 четвртини бурек и тоа добар бурек во Мирела во Куманово.